Здраво на сите и добро дојдовте во 87-миот дел на зачудувачки факти. Постојат банкноти од 0 евра. Немаат парична вредност, туку се користат само како сувенири. Тие се наменети да го промовираат туризмот и секој од нив има уникатен дизајн поврзан со европски знаменитости или настани. А и кулите не можат да испуштат никаков звук. Од сите нивни видови, не постои ниту еден од нив кој има органи способни да произведат звук. Петлите имаат вградена заштита на ушите за да не можат да оглуват од собственото кукурикање. Кога аксолотлите ќе изгубат екстремитет, тие можат повторно да го израснат во рокот неколку недели. На овој начин, тие можат да регенерираат речиси се, вклучувајќи ги екстремитетите, рбетниот мозок, срцето, па дури и делови од собствениот мозок. Може дури и да остане во форма на ларва во текот на целиот свој живот. Пред нејзината смрт, кралицата Елизабета II оставила тајно писмо кое не смее да се отвори до 2085 година. Модерното овошје станува премногу благо за животните во зоолошките градини по години генетска модификација, до тој степен што зоолошките градини морале да престанат да ги хранат животните со овошје. Истражувањата покажаа дека слоновите можат да слушнат движење на облаци и да почувствуваат кога доаѓа бура. Нивните големи уши се способни да интерпретираат звуци што нашите уши не можат. Австралија се движи кон север со брзина од 7 центиметри годишно. Од 1994 година е поместена повеќе од 1,5 метар. Во реката Темза во Лондон живеат најмалку 5 видови ајкули и барем еден од тие видови е отровен. И покрај тоа што се организми со многу сложен нервен систем и импресивно ниво на интелигенција, многу видови на октопод живеат само од 1 до 5 години. И тоа беше се за 87-миот дел на зачудувачки факти. Доколку сакате уште, лайкнете го ова видео и не забравете да се субскрајбнете на мојот канал. Фала ви многу за подршката и ние се гледаме во следното видео.